водата, со дрвјата, со реките. Јас заслужувам здравје. А ти? Светот се менува од твојот пример, не од твојото мислење. Никогаш нема да знаете што е вода. Седовно е момент кога е суша. Водата, воздухот, шумите не се ваше наследство. Таа е наша иднина. Баш сте себични! Баш сте себични!